Општина Новаци со општина Коломбел од Франција уште пред повеќе од две години започнаа соработка за заедничко истражување, означување, уредување и документирање на позначајни места, локации и споменици од Првата светска војна на територијата на општина Новаци. Освен тоа, во Коломбел планирано е да се постави споменик на загинатите борци во Првата светска војна, на кој меѓу другите ќе се најдат и имињата на македонските борци кои загинаа на Солунскиот фронт. Со цел да се направи увид околу досегашните активности, но и да се даде насока околу тоа како во иднина ќе се одвива соработката, француска делегација ја посети општина Новаци. Donc je suis particulièrement heureuse de découvrir Значи, ние сакаме да се благодариме што, односно на вашите општина, што толку добро соработуваат, што ја запознале, значи, во областа на образованието, исто видовме и дел во Брод, значи, колку се потрудиле оваа соработка да биде вистинска и да има и дури докази за тоа. Би сакала особено да ставам акцент дека јас дојдов како претставник од Министерството за надворешни работи, токму за да кажам дека е од многу голема важност споменикот кој што граѓаните на Коломбел ќе го постават со цел да се увековечи борбата на Источниот фронт. И смета дека ова е многу важно да му се пренеси на младите генерации, за да остави како богатство и дека тоа ќе му користи понатаму. Comme a pu l'expliquer Madame Arzig, Многу важно соработка да продолжи и тој исто така, како и госпоѓата, го става акцентот на младите и вели дека тоа е многу важно за иднината, а тоа ќе се види и во Коломбел. Вели токму во соработката и во ваквите проекти се гледа важноста на она утре, она што ќе се случи во иднина. Значи, вели, тука ја гледаме таа децентрализирана соработка, тука ја гледаме врската помеѓу Новаци и Коломбел и врската помеѓу Македонија и Франција. Имавме гости од Коломбел, разменивме мислења тука и наша делегација, овај, беше присутна во Коломбел. Све со цел да ги развиеме нашите односи, да ги развиеме нашите односи во делот, бидејќи сега се одбележува 100 годишнината од Првата светска војна. Тука знаеме Солунскиот фронт, учествуваа и француски војници доста. Имаме доста знаменитости во тој дел, имаме и аплицирано за да ги откриеме тие и да извршиме на, како реконструкција на ровови, имаме закопани болници, закопани магацини во кои се кријат некои работи кои не ги знаеме. Меморандумот за соработка меѓу општините Новаци и Коломбел вклучува и соработка во областа на младите, образованието и културата.